Бранот потрага по подобра егзистенција во некоја од европските земји не стивнува. Податоците покажуваат дека во првите шест месеци од оваа година над 1800 Македонци добиле работни визи во Германија, или во просек месечно од државата си заминуваат по 300 млади лица. Иако Штип порано важеше за град каде што младите ретко се иселуваа, веќе неколку години состојбата е сменета. Речиси и да нема семејство кое не испратило еден член на работа во странство. Сакаат да живеат нормално. Немаат пари, нема работа. Вие имате ли од вашето семејство некој што се Јас три сина, сите се во странство. Имам во Америка еден, двајца се во Германија. А и жената во Америка. Јас сум Подобро ли живеат таму отколку? Е, па нормално, там синови има се две куќи има там во Америка. Ва има куќа, кола, се, животот там. Од држава најмногу сакаат да одат? Па највише за Германија бегаат таму. Затоа што нема живеачка со еден збор. Не само Германија е атрактивна за младите од Македонија, сѐ почесто на гурбет заминуваат и во скандинавските земји. Битолчанката Марија Росенгрен, која цели 40 години живее и работи во Шведска, вели дека патот до Европа е лесен, но луѓето кои се решени да заминат и да ја напуштат својата земја, мора да имаат солидни познавања од јазикот. Таа е една од неколкуте наши иселеници кои на Македонците им помага полесно да дојдат до работа. Последните 4-5 години нагло има промена. Многу наши Македонци има дојдено во Шведска и Норвешка, Данска. Така да, идат со стварно големи амбиции за подобра иднина, за подобар живот. Најчесто во странство заминуваат лекари и медицински сестри, како и друг стручно квалификуван кадар.